Добар ден, почитувани. Ова е уште една нова телма амбуланта. Денешното издание го реализираме во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Секое породување е приказна за себе, единствено искуство. Некои жени ќе минат низ лесно породување, кај други пак породувањето ќе ги помести емоционалните и физичките граници на издржливост. Трудницата најдобро може да се информира за начинот на породување, сваќајќи го типичниот редослед на случувањата во салата. Бидејќи имат многу прашања, денеска ќе ги поставиме на нашиот гостин, доктор Ненад Лазаров, специјалист по гинекологија и акушерство во клиничката болница Жан Митрев. Се за породувањето, веднаш по рекламите. Се за породувањето, денескот разговорот со доктор Ненад Лазаров, специјалист по гинекологија и акушерство во клиничката болница Жан Митрев од Центарот за мајка и бебе. Добре ни дојдовте, доктор, во студиото на Телма и добар ден. Добар ден, благодарам, секогаш ми е драго да сум ваш гостин во оваа емисија и приватно си ја гледам. Баш ми е драго. Докторе, многу трудници влегуваат во породилна сала, комплетно информирани за она што треба да се случи, но има и некои жени кои што не знаат ништо. Сметате ли дека е потребно жените да знаат како изгледа типичниот редослед на случувањата во породилната сала? Треба ли да посетуваат работилници наменети за трудници или пак понекогаш е најдобро да влезат без никакво познавање, нели некогаш велат незнаењето е благослов? Видете, бија си има еден сега тука во овој одговор, ќе се трудам на кратко да објаснам. Научната мисла, тоест сите студии до сега објавени говорат дека исходот е подобар таму каде што е сериозно информирана жената. И дополнително се зголемува нивото на позитивен исход со доколку има посетувана работилници и евентуално психофизички подготовки во стилот на пренатална јога, психолог, физичка активност, некакви вежби. Меѓутоа има една популација која што каде што нивото на анксиозност е така повисоко, па тука може би и препорачуваме не толку голема информираност. Крајно во 21 век, во 2024 година, толку се достапни информациите да мислам и да сака една трудница да избегне информирање, ќе неминовно биде информирана. Бидејќи ова е константно актуелна тема, еден од суштинските моменти во животот на една жена и не верувам дека веќе не знам дали постои трудница која што ќе влезе целосно информирана. Иако може би да, нивото на страв сигурно би било помало, бидејќи колку повеќе информиран човек, толку е свесен за можните исходи. Апсолутно. За ризиците, така. Вела дека никој не може да предвиди точно како ќе се одвива породувањето, но сепак убаво е да се знаат одредени фази на породувањето за жената да биде подготвена, еве на пример да знае кога да појде во породилната сала, односно во болницата. Но пред да стигнеме до таму, јас би сакала да ве прашам дали е пожелно трудницата да вежба, на пример јога. Дали психофизичката подготвеност може да го олесни породувањето? Апсолутно да. Гледаме драстични разлики во текот и во смисол колку погладко поминува едно раѓање. Кај жена која што била психофизички, ќе речам, активна за време на бременоста. Особено, јас лично, конкретно, секогаш ја препорачувам пренаталната јога, бидејќи навистина многу им помага на трудниците. И препораката е што порано во почетокот на бременоста тоа да се почне, зашто видете постојат јога вежби и тренинзи кои што се прилагодени за фазата на бременоста. Бидејќи да речеме во првите месеци од бременоста конфигурацијата на малата карлица се менува, па со едни вежби тоа се потенцира и олеснува. Еластичноста на целото тело е различна и она што за мене како акушер е крајно битно како позитивен исход од тие конкретно јога вежби е тоа што психички се доста подготвени трудниците, особено во смисол на она самоконтрола на паниката во моментот што неминовно се јавува пред самото раѓање. А тоа ни е најкруцијалниот момент, всушност, каде што она навистина треба смирено, само буквално да се издише, вдише неколку пати, да се турне под контрола на тој што го води раѓањето и генерално така завршува едно раѓање. Би сакал еве од оваа прилика да апелирам, ние човечката психа е така конфигурирана да се држиме секогаш до негативните статистики. Ние имаме на дневна база стотици раѓања кои што поминуваат прекрасно и супер,
секогаш постои ризик, нели? Во претходниот разговор спомнавме, во нашата литература скоро сите книги починуваат со една реченица дека не постои ризично раѓање. Меѓутоа не сакам да се фокусираат трудниците на тоа. Подобро е да се размислува дека се ќе помине добро, затоа што и најчесто во 21 век така и поминува. Значи најдобро со позитивна мисла да влезат во породилиштето. Кога станува збор за бременоста, една од нејзините карактеристики е зголемување на телесната тежина кај жената. Дали прекумерната телесна тежина може да доведе до некакви проблеми при породувањето? Значи да се внимава на телесната тежина. Колку пообезна е една жена, со колку повеќе вишок килограми ќе влезе во денот, во актот на раѓање, ние безмалку и сме сигурни дека кај пообезните жени ќе имаме потешко раѓање. Прво и единствено заради тоа што анатомската конфигурација, мускулатурата на таа жена е сосема различна од една жена што е во кондиција. Токму абдоминалната мускулатура, која што при обезност најчесто страда и е во една намалена кондиција, како и да се изразам, ни е најпотребна за процесот на раѓање, за актот на раѓање, бидејќи абдоминалната мускулатура генерално е таа што ќе го истурка бебето во надворешниот свет. Дополнително подвижноста на колкови е променета, исто така тоа ни е потребно во самиот акт на раѓање, така да апсолутно видете, прекумерната телесна тежина не постои поле во животот на кој што не смета. Колку килограми максимум може да се поправи трудницата за во овој период? Тоа е прашање што отвара големи дискусии. Генерално се трудиме да препорачуваме по она што е достапна литература и тези дека 12 килограми треба да бидат една психолошка бариера. Сега во работата со трудници ќе чуете различни. Реалноста е дека многу често го надминуваме. Тој прак од 12 килограми, тука нема некој посериозен, не знам каков проблем ако надминеме неколку килограми. Мојот совет секогаш до трудниците е да се грижат за себе за оној постпородилен период, бидејќи со колку повеќе килограми влегуваме во тој период, толку по-споро и по-тешко ќе се врати во она првобитна физичка кондиција во која што била. А тоа може да биде навистина голем предизвик, бидејќи јас им велам стално на трудниците, да, сериозен предизвик е раѓањето, меѓутоа ќе видат дека подоцна е посериозен предизвик да се гледаат тие деца. Така, обично не се подготвени за периодот што следува, бидејќи се силно фокусирани на породувањето, имаат многу прашања, токму затоа шокот после раѓањето. И после раѓањето доаѓа. Но ќе ги отвориме линиите да се вклучат гледачите со нивни прашања во денешната Телма амбуланта, доколку имаат некакви дилеми кои што се поврзани со периодот на бременоста, породувањето, па и првите денови после раѓањето може да се вклучат во програма. Докторе, дали помагат масажите на перинеумот за да се избегне, значи перинеумот тоа е интимната реќа кај жената? Да, генерално просторот помеѓу вагината и ректумот. Избегне епизиотомија, односно при породувањето да не се направи рез на страничниот зид на вагината. Так. Епизиотомијата е мал хирушки зафат кој што го користиме со цел да обезбедиме проодност на главата како родилен објект, бидејќи тоа е прво нешто што излегува, нели? А обемот е најголем тука. Се извинувам. Не постои правило дека секогаш треба да се направи. Генерално крајната проценка дали или не епизиотомија е на акушерот што го води раѓањето. Меѓутоа таа техника на масирање на перинеумот секојдневно пред актот на раѓање, имаме доста метаанализи кои што велат дека на пример групата што правела такви масажи ќе има 80% епизиотомии, додека групата која што не правела такви масажи има 95%, што во медицински жаргон е сериозна сигнификантност и не може да не го препорачаме. Меѓутоа, крајно, дали ќе има или не епизиотомија, зависи од таа пропорција помеѓу мајката и детето како родилен објект. Крајно никогаш не може да знаеме и да предвидиме, токму затоа и процентот е висок на епизиотомии. Одредени колеги викаат дека тоа е малце повисок од што би требало, меѓутоа, еве, мој став личен ќе кажам, јас подобро ќе решам хирушки направена рана, свесно целно, отколку да се случи некаква руптура и природен расцеп на било кој од ткивата. Но масажата ја препорачувате? Помага апсолутно, да. За време на целата бременост или во последните месеци? Видете, да речеме од втор триместар натака, кога е веќе стомакот поголем, кога интраабдоминалниот притисок е зголемен, тогаш е таа тензија на перинеумот најголема, бидејќи перинеумот и дното на крлицата ја држи целата таа тежина, разбирате. И ние помагаме на таа кожа да остане еластична, исто така и мускулатурата, ја подобруваме циркулацијата, така да ефектот е позитивен.
Како да знае жената дека е време да појде во болница за породување? Кои се тие типични знаци кои што навестуваат дека породувањето наскоро ќе се случи? Еден од поголемите стравови на трудниците е тоа дали ќе знае кога да дојде, дали навремено ќе се стигне. Различни се препораките по однос на тоа дали се работи за жена која што прв пат ќе раѓа или зборуваме за второ, трето, особено за жените што имаат мултипли раѓања. Кривата на раѓање што ја водиме во партограмот е дефинирана да и вика дека кај првородките од првата контракција до експулзија на плодот генерално имаме добри 12 часа. 12 часа? Да. Додека кај второто и наредните раѓања таа крива е 8 часа. Па и дури и помалку со секое наредно раѓање. Еволутивниот развој на човекот направил прекрасни механизми кои што не може да се промашат едноставно. Што сакам да кажам? Првата контракција е болна, втората е поболна, третата е уште поболна. Не толку со нагло покачување, меѓутоа со секоја наредна има подруг интензитет, се крати времето помеѓу контракции и едноставно не престануваат. И како се мери времето помеѓу контракциите, бидејќи е тоа важно, пациентите сами можат да си мерат буквално на штоперица, додека ние во болнички услови имаме кардиотокографија, каде што не само време траењето, туку интензитетот научно го мериме, потврдено. И нема потреба од никаква паника, бидејќи апсолутно има доволно време и првородка и второродка од првите контракции да дојде во болница. Најчесто препорачуваме да не се брза со одењето во болница, бидејќи како што претходно кажав, тоа е процес кој што трае со часови и за мене лично е по-добро од психолошки аспект, особено да во својата средина остане трудницата дома, бидејќи сум убеден дека е посмирена таа жена, отколку да помине 10 на 12, 15 часа во болница. Тука огромна разлика прави и таа претходна подготовка, како што кажавме. Еден од дефинитивните моменти каде што треба веднаш да се јавиме во болница е прскањето на воденикот. И тука веќе нема разлика помеѓу првородка, второродка, него препораката е штом прсне воденикот да си до болница. И како да знае трудницата дали делумно прснал или пак целосно, или нема значење? Нема, за нас има значење, да, високо ниско прснат воденик по однос на подоцнежните активности и како ќе се води раѓањето, меѓутоа за една трудница појавата на плодова вода е сосема легитимна причина да се јави во болница. Аларм да појде во болница. Еве да не го крстиме аларм, повторно има време, меѓутоа веќе е створена комуникација помеѓу нешто што е контролирана средина, а тоа е воденикот и бебето и надворешната средина, така да со секој нареден час ризикот од било каква инфекција, да речеме, се зголемува. Знаеме дека постојат и лажни контракции. Има ли некаква разлика помеѓу лажните контракции и вистинските контракции за жената да може да препознае за што се работи? Апсолутно. Моментот е на трпение. Сам разлика може да се направи помеѓу тие иматурни контракции, чейнстоксови што ги викаме и овие вистински, бидејќи вистинските нема да престанат. Не престануваат. Значи, а колку траат овие иматурни каде што матката и телото се спрема, е различно од жена до жена. Некоја што да знаат да бидат неколку минути, некоја што и 20 на минути и пола час знае да биде, и тоа основната разлика е дека тие ќе престанат. На некои жени ме кажано дека го носат ниско плодот. Дали е тоа зголемен ризикот пред времено породување? Па секако да. Меѓутоа, пак ќе кажам, во нашата работа има една огромна доза на субјективност. Како што кажавте во прекрасната најава, ние не можеме да компарираме две бременности кај иста жена, а не па нешто понатака од тоа. Така да, многу е субјективно и сега, што знам да ако се задржам на конкретен одговор, не би знаел што точно да ви кажам, бидејќи пак ќе кажам, различно е, диаметрално од жена до жена и треба да се следи. А за да започне породувањето, мора бебето да се спушти? Апсолутно да. Видете, на претходното прашање ќе се обидам да објаснам. Битно е се биопараметрите на бебето, за колкаво бебе зборуваме. Кога тоа бебе се спуштило, кога зборуваме за ниско носење на бебето, тоа значи дека главчето или кој да е предничи родилен објект влегува во малата карлица нешто порано од тоа што би очекувале во една нормална физиологија. Со самото тоа се зголемува и притисокот врз грлото на матка која што ја држи бременоста. Така да повеќе фактори играат улога. Не толку времето да речеме дека да, порано подоле ја носи таа бременост една жена, отколку тоа во која фаза од бременоста се случува, дали ќе имаме присутна паралелна било каква инфекција на грло на матка и слично, комплексен одговорот. Меѓутоа де факто раѓањето значи
спуштање на бебето, тоа треба да помине низ родилниот канал, коскен и вагина и тоа е всушност раѓање. Сега постои едно народно убедување дека жените, женскиот плод го носат повисоко, а машкиот пониско. Има во тоа вистина или обратно беше? Не постои научно докажана, не постои научно докажана таа теза. Исто така имаме верување во смисол дека не знам коса ако има бебето ќе има жената гастрични тегови. Дали е тоа со полот поврзано? Сега е многу модерно, пошто нели константно и редовно користиме 3D, 4D ултразвук, па ако се крие бебето машко било, не постојат такви. Многу е субјективно. Секое дете е приказна посебно. Така, откако жената ќе стигне во породилиштето, додека дојде на боксот за породување, ќе се направат низа прегледи, вагинален преглед, ехо преглед, ЦТГ, клистрирање ќе се направи и така натаму. Клистрирање веќе не правиме. А веќе не правите? Тоа е надминато? Минати некои времиња, сега имаме како се средува тогаш таа состојба? Буквално чепчиња користиме. Чи крајна нужда треба да биде, ако немаме време, ако мора итно да се заврши тоа раѓање, тогаш се прави клистирање. Видете, ние сме сега фокусирани како наука акушерска да што е можно поголем комодитет обезбедиме на пациентките, што е можно помала болка и страф апсолутно. Така да буквално од ден на ден се менуваат и препораките и правилата во позитивна смисла према пациентката. Така, апсолутно. Кога станува збор за ехо прегледот, дали може да забележите ако папучата врвца е замотана околу вратот на бебето? Да. Се гледа тоа јасно? Во 2024 година и можеме ви да се пофалам во клиниката Жан Митрев во Центарот за мајка и бебе го имаме најсовремениот достапен апарат во светот. Неколку такви апарати има на Балканот. Така можеме да ги видиме и видеата од тој центар. Така да, ние можеме многу повеќе од тоа да видиме. Ние сме сега на ниво технолошко каде што можеме и мали промени на крајот на прстето да видиме. Да. Толку детално. Папчаникот е веќе дел од рутинскиот скен, заради тоа што ни е многу битен параметар, без разлика дали се работи за спонтано или за раѓање кое што хируршки ќе заврши, бидејќи треба да се направи проценка колку е тоа ризично, во смисол дали се работи еднаш, два пати, три пати, знае да биде папчаникот околу врат, дали е на друго место некаде овиткан. Некогаш околу рака, нога. Апсолутно да, но паралелно знае да биде и околу бутот, да речеме и околу вратчето. И сега И што кога ќе забележите нешто такво? Видете, тука е акушерската процена, тука е виртуозност, акушеријата не е екзактна наука. Медицината воопшто не е екзактна наука. Не значи тоа веднаш царски рез? Не, апсолутно. Апсолутно не. Се прави проценка и асесмент на тоа за колкав папчаник зборуваме. Ако е нормална должина, голем дел од раѓањата може да завршат природно, бидејќи природата си нашла механизам како да заштити. Знаете, меѓу трите крвни сада во папчаната врвца постои еден гел доста вискозен и густ кој што допринесува да иако е замотан, па дури и во прав чвор, папчаникот обезбеди континуирана циркулација. Така да не е толку страшно тоа. Затоа што звучи страшно, претпоставувам дека кога ќе слушна идната мајка дека има нешто вакво. Апсолутно. Второ, при спонтано раѓање прво излегува главчето и вратчето, ние имаме начин како да го ослободиме тоа. Така да тоа не би требало да ги прави анксиозни пациентките. Сепак секој што работи акушерство тоа ќе го види, ќе го процени и ќе се направи соодветна одлука. А дали може да се види доколку е заматена плодовата вода? Тоа не е проблем. Иако имаме исклучително напредна технологија, заматувањето, тоест меконијалната пребоеност на водата, што значи дека бебенцето првата столица внатре ја испуштило во мајката, ретко кога можеме, со сигурност не можеме. Меѓутоа, во одредени ситуации каде што се работи за погуста меконијална содржина, можеби можеме. Врз база на тие ехографски карактеристики што ќе ги видиме, меѓутоа најчесто не можеме. И затоа меконијална пребоеност на плодовата вода е индикација за царски рез. Деки прво не знаеме колку време во таа средина било бебето. Не можеме да знаеме. Второ, може да аспирира од таа течност и подоцна да имаме компликации во смисол на аспирација на пневмонија и така натака. Значи тоа е сериозен ризик. Па е, да, апсолутно. Не секогаш породувањето започува спонтано, некогаш е потребна индукција, односно провокација, тоа така е познато меѓу народот. Е сега дали исто се изведува, односно исто изгледа породувањето со индукција и спонтаното породување? Постои убедување меѓу жените дека контракциите се поболни и дека породувањето трае подолго. Па има ли вистина? Со самото тоа што се мешаме на природните процеси, тоест погрешно се изразив, се трудиме да
почнеме еден природен процес, бидејќи видите, модерната медицина до крај не го познава механизмот како тргнува едно раѓање, почетокот што го иницира. Како се тече на молекуларно ниво знаеме понатака, меѓутоа што е моментот каде што тргнува едно раѓање не знаеме се уште. Мултифакторијално е во секој случај. Сега како да одговорам на прашањето дали е поболно? Тоа е клучното прашање. Да, вака, вистина е дека болките се поголеми, заради тоа што при индуцирање, при медицинско почнување на едни болки, користиме доста поголеми нивоа на оној родилен хормон окситоцин од она што телото го продуцира. Меѓутоа тоа контролирано и титрацијски се работи, сега да не си помисли некој дека е не знам каква дози наеднаш. Се трудиме да симулираме што е можно поблиску до еден природен тек. Значи, да симплифицирам, почнуваме со 4 капки. Добра. Па после 20 на минути одиме со 8 капки. Постепено. Да, апсолутно. И на тој начин. Второ, веќе се почеста дури и рутинска станува употребата на анестезија, па не треба да се грижат толку пациентките, бидејќи имаме перфектни начини тоа да го исконтролираме. Дали трае раѓањето подолго? Доста често трае, навистина. Самото тоа што природата не се разбудила и да го активира раѓањето, значи дека негде на некое ниво нешто, да кажам, не е дозреано за моментот. Инциденцата на царски резови после индукција е поголема. А колку обично треба да трае спонтанното породување? Па еве рековме кај едно првородко од почеток на контракции вистински 12 на часа. 12 часа? Да. Меѓутоа правило нема. Бидејќи имаме слушнато приказни како некои жени 24 часа при подолго. Ама сега зборуваме, значи многу е битна разликата. Едно е да прсне воденик, тоа може да се случи и без болки. И најчесто и така се случува. И затоа трае времето го мериме од активна фаза на раѓање. Тоа значи дека кога имаме регуларни контракции кои што не престануваат. Да. А тоа што значи го слушаме како искуство вклучува се на се. Се на се вкупно. Се на се, да речеме трудница може и се случува да прсне воденикот и да нема контракции. Тоа е крстено предвремено руптурирање на мембраните, индикација за прием во болница. И имаме теоретска маргина од 24 до 72 часа, внимателно да наблюдуваме и чекаме природата да го направи своето. Ние веднаш не почнуваме со индукции доколку прсне воденикот. Значи, апсолутно треба да се даде простор на родилката и на природата да го направи своето, бидејќи доста често природните спонтанни контракции се случуваат малце подоцна од прскањето на воденикот. Сега би сакал да преминеме на анестезиите, на обезболувањето на породувањето. Повеќето трудници сакаат на таков начин да се породат. Обично се користи епидурална, понекогаш и спинална анестезија. Сега ајде за аргументите кои што се за и против да проговориме. Па јас на вистина немам против аргументи. Има некои предупредување. Понекогаш и гинеколозите велат немој да направиш белја, да земеш епидурална, ќе се кажеш цел живот нема да можеш да дадеш напон. Па не се согласувам дека тоа гинеколози препорака. Тоа може би повеќе да е помеѓу трудниците дискусија, од одокативно нешто видено. Научна студија која што ваква нешто потврдува не постои. Целата вештина и виртуозност во акуширството е да се одреди правиот момент кога да се даде анестезијата. Че ние таа епидурална анестезија, ако ја дадеме на почетокот на непочнато едно активно раѓање, кај што жената нити се отворила воопшто, нити имаме регуларитет на контракции, да апсолутно може да допринесе да се искомплицира и одолговлечи тој понатамошен процес. Меѓутоа во право време добро индицирана анестезија, тоа значи присуство на регуларни контракции, барем 4 сантиметри дилатација на грлото, на матката, ние имаме едно апсолутно безбедно и безмалку безпрекорно раѓање. Болките не ги чувствуваат жените, меѓутоа имаат контрола врз својата мускулатура, апсолутно. Тука е и знаењето и вештините на анестезиологот прават огромна разлика, бидејќи се работи за минимални дози на анестетици, меѓутоа вештината е како тоа за секоја пациентка посебно соодветно да се дозира и пак ќе кажам главниот момент е соодветниот тајминг кога ќе се даде таа анестезија. Ако жената остане смирена и не паничи, а така ќе биде многу почесто кога е анестезирана отколку не, со правилно водење на бременоста и слушање на советите на акушерот, нема никаков проблем. Значи пациентката така подобро соработува? Апсолутно, да. Со тимот лекари? Затоа што најчест момент во кој што ги фаќа паника трудниците е токму качувањето на бокс. Се почеста пракса е жената да заврши да се качи на бокс родилен веќе кога 8-9 сантиметри е дилатацијата. Тоа е само пред самиот момент на експулзија
со цел да го задржиме комфорот на болничка соба и кревет. Така да ние не ги држиме трудниците со часови на бокс. Тоа се случува само последниот час-два преку сила, да речеме, каде што треба да се заврши тоа што е почнато. Докторе, споменавте дека некои жени ги фаќа паника и страв. Некои имаат навистина огромен патолошки страв од раѓањето. И па како со нив постапувате? Што ако ги фати една огромна паника, па не може да туркаат, не може да дадат напон? Тоа се едни од најпредизвикувачките состојби во акушерството. Бидејќи ако немаме соработка од пациентката, јас се најжив сега во моментов, сум бил неколку пати, јас сум од помлада генерација акушери, ама за мене тоа е еден од најголемите стравови, бидејќи не можеш ти да ја породи жената. Жената самата се пораѓа, ние го помагаме тој процес. Во 9 од 10 раѓања, онака да кажам некоја бројка, нашата улога е мониторинг од страна. Меѓутоа во такви ситуации не знам, не би сакал никој да се најде, бидејќи збориме за патолошкиот страв, каде што буквално ни се случува пациенти да свртат глава на страна и да не можеме ни вербална комуникација да оствариме. Толку драматично? Апсолутно да. Значи, тоа си екстремите. И покрај болките што ги чувствуваат? Апсолутно да. И тогаш веќе Тогаш се случува повикате психијатар, психолог. Негде во одредени земји го викаат и акушерско насилство, потребата да ние се качиме врз боксот па и да турнеме малце, да се заврши тоа, бидејќи е драматично. Видете, бебето не може да стои во родилен канал. Тоа е потенцијална катастрофа како за бебето, така и за мајката. И пак ќе кажам, ретки се такви ситуации, меѓутоа ние се трудиме крајност се сведува на добра или лоша акушерска процена. Ние многу им е потешко на колеги што работат во ургентни центри, каде што во секој момент може да влезе трудница која што не си ја водел и не си запознат. И тоа е веќе буквално една темпирана бомба може да биде, бидејќи додека регуларно и секојдневно ние сме запознаени со трудниците и стравот, особено таков патолошки, е апсолутно легитимна индикација за царски рез. За царски рез. Да. А дали ги упатувате пред породувањето овие жени ке психолог, ке психијатар, да се ослободат? Психолог повеќе најчесто, ретки се ситуациите каде што во текот на бременоста ќе имаме психијатриски патологии кои што треба адхок сега тогаш да се решаваат и што порано тој процес се почне, толку подобар е исходот на крај. Меѓутоа, во 21 век апсолутно за мене е неприфатливо да се форсира една жена по секоја цена спонтано да се породи од повеќе аспекти. Прво заради тоа што на тој начин сум убеден дека крајно наталитетот го намалуваме, бидејќи една жена која што поминала низ едно трауматско раѓање многу потешко се одлучува на втора време. Обично велат толку второ дете. Да, тоа е нешто што не смееме да си го дозволиме. Второ, имаме евидентирана инциденца зголемена на уринарни инконтиненции кај жени на 50 на години веќе, бидејќи старите школи биле по секоја цена да се породи една жена спонтано, што за мене у 21 век и за акушерството генерално е недозволива. Крајната цел наша, еве конкретно на Центарот за мајка и бебе ќе кажаме да имаме што е можно по безбедно раѓање, тоест безбедно раѓање и сите сме среќни во моментот кога ќе си заменат од кај нас мајката и бебето. Така, тоа е најубавиот момент. Да. Ајде сега да зборуваме за моментот кога бебето излегува од стомакот. Споменавте дека понекогаш има потреба докторот да го притисне стомакот. Тоа се нарекува акушерско насилство, тоа е тоа? Па, видете, да, сега некогаш навистина има потреба за такво нешто. Многу често има потреба за да се спаси животот и на бебето, но и на мајката. Да се скрати процесот целиот. Бидејќи може и со часови да трае таа експулзија, а ние гледаме со часови да биде заглавено бебето? Па, не заглавено, меѓутоа влегло во родилен канал и сега тоа е последниот так, треба главчето да излезе. Значи ние само тука е веќе доцна за царски рез кога е главчето влезено? Тоа треба крајна нужда да биде, бидејќи се случува некој пати делумно влезе на глава во вагина да ја враќаме назад за да можеме низ царски рез да извадиме бебе. Затоа е толку тешка оваа наша работа и затоа на жалост се помалку луѓе се нафаќаат да работат акушерство. И мислам дека во наредните 2, 3, 4, 5 години не, меѓутоа за десетина години ќе имаме сериозен проблем на глобално ниво. Се помалку луѓе влегуваат во овој процес бидејќи знаеме многу неблагодарно да биде. Неизвестноста е огромна. Има одредени ситуации во кои што ние апсолутно немаме моќ ништо да направиме, а ретко кога тоа пациентите ќе го разберат. Прво мајката, второ и семејството кое најчесто е позади вратата и не чека да заврши. Така. Разбирливо. Докторе, понекогаш е потребно да се употребат и помагала за бебето да се извади доколку е заглавено во вагиналниот канал. Тука е вакуумот. Така. И уште едно
уште една Форцепсот алатка, толку форцепс, непосакувано нешто е таа. како клешти е познато меѓу народот. Во кој случај има потреба за ваква интервенција? И дали е безбедна? Видете, безбедно е, меѓутоа безбедно во смисол на ако проценувате што е поризично, дали понатака да продолжите така или морате да употребите. Зборуваме за хируршки начини на завршување на бременост. Царски рез, вакуум и форцепс се во истата група, за разлика од спонтанното раѓање. Се трудиме што е можно поретка да биде вакуум апликацијата. Форцепс апликација е веќе исклучителна реткост и тоа навистина е ситуација за која што сериозно искуство треба. Бидејќи, знаете, вие со еден метална огромна клешта треба главата на бебето да ја фатите и така да влечете. Затоа е измислен вакуумот, како соодветна побезбедна замена. Меѓутоа, дебатата е дали употребата на вакуум значи лоша акуцерска процена претходно. Во приватните болници особено, ние се трудиме да тоа го сведеме на минимум, не да ги исполниме желбите на пациентките, во смисол, често сме напаѓани за тоа, еве, сакала пациентката царски сме ја породиле, што за мене е легитимна индикација, елективен царски рез. Меѓутоа, токму тоа е едно огромно травматско искуство, како за мајката, така и за целиот персонал што бил вклучен во раѓањето, а штетата по однос на бебето, дали колкава ќе биде, не можеме да ја процениме во тој момент. Генерално е безбедна вакуум апликацијата, меѓутоа пак ќе кажам, ризици постојат. И секако дека се поголеми од една нормален тек на природно раѓање. Така, споменавте дека царскиот рез е исто така една од алтернативите со која што успешно се завршува породувањето кај жените. Велат дека е најстарата абдоминална хируршка практика, најстарата операција, но истовремено е прилично сложена и комплексна. Апсолутно, видете, ние имаме една теза дека, да речеме, сите во хирургијата бегаат од крв, а во нашата бранша, ете конкретно таа операција, барем половина литар крвозагуба има секогаш. И сега, од тука, ако почнеме, се треба да е јасно. Самиот захват е сериозен, апсолутно влегуваме во абдоминална празнина. Јас на пациентките, кога се обидувам да ги предомислам од елективен царски рез, секогаш велам дека не може никако да биде исто, не смееме да го споредуваме, бидејќи најпросто кажано 4 раце во абдоменот има, минимум, при еден царски рез. Тоа се двата хирурзи што оперираат. И навистина е тоа една сериозна хируршка интервенција. Ова не го кажувам за да исплашам некоја трудница, него тоа е реалноста. Некако станува пракса и станува нормално да викаме царски рез или не е исто. Не може да биде исто и не смее да се симплифицира така, бидејќи телото е производ на милиони години еволуција и ние тоа со ниеден хируршки захват не можеме да го надминеме. Како по однос на морталитет, морбидитет на мајка, така и по однос на бебето. Се повеќе научни студии го поддржуваат. Мислам, за мене е апсурдно воопшто да зборам дали треба да се предлага спонтано раѓање или не. Природата се знае дека тоа е единствен природен начин, така, нема друг. Има низа предности. Самото поминување на бебето низ родилниот канал и изложување на таа микрофлора вагинална е круцијална за понатамошниот психофизички развој на бебето. Потенцирам психофизички. Сакате да кажете дека и за психолошкиот развој има улога, тој микробиом што ќе го добие бебето од родилниот канал? Молам? Дали од микробиомот што ќе го добие? Апсолутно да, прво, а второ се повеќе научни тези говорат дека тоа условно кажано притисок, гмечење, ремоделирање на главчето, па и целото тело е прво природно поттурнување на тоа бебе да влезе во надворешниот свет и да почне да функционира. Така да има одредени болници, јас лично ќе се потрудам да го воведеме како пракса, кај бебиња после царски рез да вагинален свап од мајката се стави во устето. Значи тоа да објасниме, се зема бриз од вагината на мајката и се става во устата на детето, бидејќи тоа е почетниот микробиом за бебето. Значи тоа е всушност клучно. Апсолутно. За идниот имунитет, за здравјето и за психофизичкиот развој на бебето. Видете, и тоа треба да го знаат. Апсолутно да. Ние веќе се извинувам, имаме научна потврда дека вагиналниот микробиом е по потекло од дебелото црево. Аха. Значи со самото тоа што ќе ставиме од делот таа флора во устето на бебето, ние почетен микробиом му даваме. А ништо посоодветно од мајката нема за бебето. Значи многу подобро отколку да се дават пробиотици. Апсолутно да. Апсолутно да. Докторе, некако го прескокнавме оној дел со породувањето и со дишењето, ќе мора малку да се вратам назад, бидејќи за време на оние работилници наменети за трудници, како подготовка за породувањето, се учат техники на дишење.
Корисни ли се тие? Апсолутно да. Па целата филозофија, ако можам така да се изразам, на родилниот акт е во дишењето, тоест кога да се дише, а кога да се напне. И како тоа треба? Што симулираме ние всушност? Марија, ние симулираме природниот тек на контракциите кои што се репетитивни и симетрични една по друга. Мајката турка само во моментот кога има контракција, а треба да дише во моментот кога нема контракција. Контракциите се случуваат симетрично и таа 30 на секунди до минута, да речеме, и тоа е она момент на активност каде што треба да се турка со абдоминалната мускулатура, додека она време помеѓу две контракции е рест време, треба тогаш да се соземе. Тогаш треба да се дише, да се одмори, за да може во набрзо во некој од следните 2-3 контракции да го завршиме раѓањето. Бидејќи ако обратно замислете се случува да она дише во болка, а напнува кога треба да дише, тогаш имаме проблем. Имаме проблем и ќе трае. Потребно е вежбање пред породувањето или може да се совлади и кога жената е на бокс? Видете, генерално телото го диктира самото тоа, под дејство на хормоните и самиот родилен процес. Самите контракции еволутивно го му даваат насоки на телото. Жената знае што треба да, а не знае всушност, меѓутоа тоа го прави, а де факто помага тој тренинг претходен, бидејќи смиреноста останува многу поголема и имаме многу поефективни контракции. Целиот процес на раѓање е многу олеснет доколку жената тоа го има разбрано како механизам физиолошки, во смисол дека не е она само да турне, што го треба да се турне и задржи таа контракција, со цел да се турне низ родилен канал бебето. Значи не збориме за кратко туркање прекинувачко, туку знаеме и советуваме жената додека има здив да ги наполни градите, да турне, да почне да турка и напнува се до моментот кога останува без див. Обично тогаш и завршува болката, па иде тој рест периодот секунди некој кај што може да се соземе до наредната. Значи ја разрешивте дилемата, жената ќе знае што треба да прави за време на породувањето, бидејќи јас најдов навистина на огромен број прашања поврзани со напоните, со тоа како да се дише, да не случајно дадат напон, да притиснат кога не треба. Ама тоа не е проблем да притиснат, тоа се случува редовно. Обично на првите контракции кога ќе качиме жената на бокс, ние тоа го вежбаме. Затоа што не веднаш мајката се пораѓа, меѓутоа веќе у наредните, секоја наредна сме поблиску до крајот на раѓањето и има сосема доволно време да се синхронизираме. Не е проблем тоа. Докторе, анестезијата што се дава за обезболување на породувањето, ќе влие врз плодот? Може бебето да се роди успано под анестезија? Не, видете, анестезијата како епидурал и спинал се дава локално на ниво на ребетен столб, ребетна кичма на пациентката и нема системско влијание воопшто апсолутно. Затоа и општата анестезија во акушерството е оставена како последна опција само за крајни итности, бидејќи тука веќе одредени анестетици знаат да поминат таа плацентарна бариера, меѓутоа за епидурал и спинал апсолутно нема никаква врска со плодот. Значи само таа општа анестезија што се дава во исклучителни ситуации. Што ако жената не ја изфрли постелката? Се случува и тоа. Имаме протоколи генерално преку одредена хемиска стимулација тоа да се случи, доколку и покрај тоа не се случи, се прави мала интервенција која што се вика мануелна ревизија на матката. Буквално влегуваме во матката и ја вадиме ние. Тоа се прави секако обезболено, трае 30 секунди. Пациентките воопшто не се ни сеќаваат на тоа. Така да меѓутоа знае да биде проблематично. А самото изфрлање на постелката, дали е болно како и породувањето? Исто така е болно? Не. Видете, ова е еден интересен феномен за кој што може една широка дискусија да се направи. Еволутивно телото нашло начин како самиот процес, актот на раѓање не е болен за жената. Болни се контракциите. Експулзијата на плодот веќе механизми се активирале каде што не дека нема болка, меѓутоа воопшто не е ни приближно споредлива со нивото на болка при последните контракции. Така да особено па постелката после може да боли повеќе, да речеме ако има епизиотомија жената, па самата пасажа веќе и на постелката на веќе сензитивна една регија може да биде болна, меѓутоа болен дел од раѓањето се контракциите, не само та пасажа на плод. Секој човек има различен прак на болка. Сте сретнали ли со жени кои што едноставно не можат да издржат болката и тоа е еден од стравовите, дали ќе можат да ја издржат таа болка? Меѓутоа
најчесто се Вела случува дека се поместуваат границите и на емотивните и на физичките граници во секој на случај издржливост. се помести и границата возрастна, се помести Така. и границата на информираност на пациентките. Значи они влагаат веќе до детали запознаени со. Меѓутоа, на жалост, најчесто со оние несакани случувања. Со ризиците Да, запознаени. со ризиците. Не До се гледа детал. како може да помине гладко едно, а најчесто така поминуваат раѓањата. И после самите се на себе горди, као па ова не е демек таква драма како што беше направено. Затоа секогаш ги советувам трудниците да не компарираат, да не прашуваат други жени кои што родиле, бидејќи е неспоредливо е. Подобро е со стручно лице да се консултираш и да бидејќи, пак ќе кажам, како што кажавме и преска, две бременности кај една жена не можеш да компарираш. Так. И генерално на ниво на страв само останува тоа, бидејќи кога ќе дојде моментот си се пораѓаат жените, пак ќе кажам, тоа е природа. Ние 8 милиарди сме станати и не раѓаат сите жени ни во болница дури. И сега, во 2024 година, се искомерцијализираа многу од овие работи поврзани со раѓањето. Дел од тие работи јас не ги оправдувам, се од комерцијални причини и меѓутоа крајно не е добро заради тоа што за мене трудницата е врвот во медицината на кој што пациент треба да му се посвети секаков вид на внимание. И особено за време на породувањето, Апсолутно. тука е потребно големо внимание, бидејќи на вистина се случува еден чин кој што е и болен, но и многу значен. Апсолутно. Значи се случува и транзиција, жената станува мајка. Тоа е Видете, јас најкрупната работа. жената станува мајка животот. уште во бременост. Така е. Тука се веќе разбудени голем дел од емоции, некои рефлекси заштитнички, хормоните си го прават своето. Ние мажите сме малце понатака подоцна тоа го доживуваме. На мажите им треба да го фатат бебето, да го видат, да го мириснат. Иако, меѓутоа, де факто огромна е транзицијата. Значи, пак ќе кажам, во едно тело имаме два субјекти ние. Нигде на друго место нити во природата, особено во медицина, ни една специјалност не работи со два животи во исто време. Од тука и одговорноста огромна. Тоа го обременува и уште еден факт дека не зборуваме за пациент, зборуваме за трудница. Тоа е здрава жена. Така. И очекувањата од исходот се навистина високи. Советувате ли партнерот да присуствува на породувањето? Па јас лично не советувам. Зошто? Не, гледаме видеа каде што за време на породувањето мажот губи свест. Да, се случува. Или добива нагод за повраќање, му Тоа се не ни е слошува и толку цела проблем. екипа е потоа насочена кон него. Видете, ние сакаме, која е мојата поента? Мојата поента е дека има пар ситуации во тек на раѓање што може многу сериозно да делуваат за партнерот, а всушност се дел од некоја рутина и нешто што редовно се случува. Еве, на пример, епизиотомија. Се замислете го таткото у позадина, каде што ја вадам ножици и треба да пресечам ткиво на сопругата негова. Тука има реакција, после интересна е реакцијата на експулзија на плод, како реагираат. Они одредена популација на трудници им значи. И кога тоа ќе го видиш кај една трудница дека и значи и дека ќе има сигурност поголема, а помирна ќе биде поспокојна, нема контраиндикација, да не се разбереме погрешно. Меѓутоа, некако дисконско од секогаш време, тој процес на раѓање треба да е што е можно поинтимен. Така. Таткото, па не знам кога во историјата бил присутен на раѓањето. Во светот се оди дури кон еден концепт што повеќе блиски лица да бидат присутни на породувањето, па сега се тука бабата, дедото, свекорот, свекрвата на вистина, да. Да го следиме за Тука нема позитивните потреба, работи. така. Да речеме, еве, како поднебјав, дека со бабици раѓале жените. Не дека тоа е добро или сега да го споредиме, меѓутоа врвно интимен момент е раѓањето. И на вистина не гледам причина публики било какви да има овде, осим во универзитетски институции каде што од едукативна потреба тоа се прави. За мене треба да е што можно помал ефективен тим со кој што пациентката е запознаена и има доверба во него. Јас сегаш им препорачувам што порано да дојдат кај акушерот, кој што ќе ја пораѓа жената, за да имаме што повеќе време да се запознаеме. Бидејќи таа доверба е клучна. Добив знак дека имаме гледачи. Јас едноставно дека го занемарив тој дел од емисијата. Добар ден за гледачот. Добар ден за првиот од двајцата гледачи. Имаме двајца гледачи. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Да го поздравам доктор, имам едно прашање. Повелете. Поточно две. Повелете. Само ќе ве замолам, намалете го тонот на телевизорот. Да.
И што по-концизно прашањата во интерес на времето, бидејќи имаме многу малку простор до крајот на денешното издание на Телма амбуланта. Повелете. Дали се слушаме со гледачката? Добар ден. Јас навистина не знам што се случи со ова јавување. Добар ден. Да, во програма сте, повелете. Поздрав до емисијата. Ви благодарам. Имам прашање на загрижена баба за внуката. Така. Првиот пораѓај беше царски рез. Она не сакаше, меѓутоа при крај докторите и кажале дека мора. А сега е бремена по втор пат. Дали постоја можност да се роди бебето по нормално колку Така, ова е одлично прашање. Јас не го чув. Ви благодарам за вклучувањето. Незината внука првиот пат се породила со царски рез, имало потреба за тоа, сега повторно е трудна и прашањето дали сега може да се породи спонтанно, природно. Теоретски постои можност, па и практична. Барем 2 години препорачуваме да има помеѓу една бременост која завршила со царски рез до наредната. Ама генерално правило по кое што одлучуваме дали или не постои, бидејќи пак ќе кажам субјективно состојбата општа на трудницата, во каква кондиција е матката, што се случило, како тоа заздравело, си носи повисоко ниво на ризици, да бидеме објективни. Јас генерално и практично гледам дека најчесто завршуваат со рецезарија. Значи повторно. Бидејќи ризикот за руптура на матката е значително поголем отколку кај жена која што претходно спонтано се породила. И тоа треба да се прави во центри каде што има високо спремен тим, брзо да изреагира, бидејќи е клизав терен. Може да се случи да се отвори пациентката до 8 см и да тогаш да видиме знаци, а на жалост многу често и може да не видиме знаци дека дошло до некаков проблем со матката, па да треба тоа раѓање со итен царски рез да заврши. Се е работа на проценка на акушерот. Апсолутно има простор, значи да го склопиме одговорот, меѓутоа најчесто тоа раѓање ќе заврши со повторно рецезарија. со царски рез. Дали повторно имаме гледачка на линија? Не се исклучила, навистина ми е жал што не успеа успешно да се вклучи во денешната Телма амбуланта. Докторе, само за крај, оние трудници што се сега 8 месец, 9 месец, во период пред породување, можат ли, предстои продолжен викенд, можат ли едно кратко патување да направат надвор од државата или пак по самата земја да прошетаат некаде? Еден од околу патувањето е генериран генерално од авионските компании. Бидејќи маргина некоја постои 34-та, 36-та недела, каде што не дозволуваат. До тогаш дозволуваат. Меѓутоа, видете, имаат ексклузивно право да одбијат трудница авионски компании каде што е евидентно дека е трудна. Генерално тоа не се случува, издаваме еден документ во кој што ние како професионалци кажуваме дека е безбедно да се отпатува. Кратки патувања, да, апсолутно, само треба да биде безбеден тој превоз. Значи, повеќе би сакал да се фокусираме да кажеме дека како треба, тоест дали да се носи појас, дали треба да, значи, трудница во финална фаза од бременоста не би требало да вози автомобил. Не дека не може, меѓутоа проста е логиката. Имаме стомак, имаме волан пред нас. Така. Во било каков случај и да не се случи несреќа на нагло кочење, стомакот ќе биде прв објект што ќе удри во воланот. Тоа по автоматизам значи 24 часа хоспитализација со дијагноза статус посттравма. Чисто да мониторираме дали е се во ред, бидејќи во тие крајни фази од бременоста било каков удар во стомакот и мал може да направи сериозни проблеми на постелката, например, да речем. И никој не може да гарантира дека ќе биде се во ред, затоа протоколарно и при најмал судар на паркинг да ја удри трудница колата, ние препорачуваме хоспитализација 24 часа. Најдобро би било како права дама да ја вози некој во колата. Зошто да не? Да на задното седиште препорачувам ја лично позади возачот и да нема појас позади. Да нема појас. Па да, бидејќи видите, точно појасот поминува преку стомакот и на најнискиот сегмент од абдоменот. И пак ќе кажам, не мора и да се случи несреќа, доволно е нагло кочење да се активира тој безбедносен механизам и да се случи компресија на стомакот, што најмалце ни треба. Тоа да се внимава, инаку се работи за здрави прави жени кои што апсолутно треба вакви продолжни викенди да отпатуваат. Нема зашто да не. Да, бидејќи добро и за психичкото здраве, како една подготовка за она што ќе и плюс после кога ќе се роди детето, тешко дека ќе може да. Така. Да. Ви благодарам, докторе, многу за денешното гостување. Навистина една интересна тема на која што дадовте прекрасни појаснувања. Благодарам на поканата. Почитувани, ова беше уште едно издание реализирано во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Ви благодарам за вниманието со кое што и денеска наследевте. До гледање.